ден. Добар ден. До Holiday Inn ве молам, ако може побрзо, ќе ми избега автобусот за на аеродром. А шо не му кажеш ти на ЈСП да побрза? Па не знам, го немаше веќе и веќе е доцна. Дечко, низ овој хаос у градов тенк не се пробија, не јавен превоз. Сигурно е случајно. А ти од Марс си паднат? Не, студирам во Виена. А, Виена, од Балканци неизмиена. Да, има Балканци, ама балканштини нема. Да, се си работи перфектно и се е на време. Како се викаш ти, дечко? Томо. Томо, ако не те соберам јас, ти касниш на авион, ќе касниш на тоа таму испити, шо и да имаш, и кој ќе биде крив? Ма јас не каснев. Си дојдов на време, исто како во Виена. Аман со таа Виена, Виена, та Виена. Да ти кажам за тука. Тука има 800.000 жители, напикани у 400 автобуси, 150.000 коли и сите се тъскаат во истите две и пол улици. Запек, запек, а доктор нигде нема. Мене ми е мака од вашево зборување, госпоѓо. И плюс таксистите во Виена не треба да зборуваат со патниците. Ајде, де. Ајде си, ќути. Кај пишуе, бе, број, бе? Абе, не сте нормални, бе, како се паркирате овак? Дечко! Дечко, за тебе ли е таксиво? Еј, Штраус, кај си, бе? Тина, напнатина. А? Едвај чекам да ме давиш со твоите глупости, ајде. За тебе сум ја, госпожа такси драйвер. Госпожа такси драйвер без такси, а? Па кај да влезам? Види како се паркирани. Глеј овој хаос. Сакаш ушка да те носам? Ајде. А? Абе, бегај таму, ајде. Охо. Е, и види, јас сега со таксиво не можам да поминам, а замисли да треба пожарна да влезе. Абе, да не беа овде коливе паркирани, ќе можеш да си влезе исто ко у Виена. Шо бе, Виена, доста више со таа скапана Виена, дај примени нешто од таму. Ти си зборел со комшииве? Не. Па шо се смееш, со куќен совет? Не. У општина си бил? Не. Е, па шо чекаш, не разбирам, да ти се запали мозок или стан? Значи, пак си напорна. Значи, не, ти пак игнорираш. Па земи, направи, бе, некоја акција, некоја герила со онакво церада од камион во големина на пожарна, па стаја тука да виш како ќе реагираат комшиите. Така ја ограничувам слободата на движење. Ама они ограничуваат пристап. Па дај влагај више. Еј, што? Абе, каде со ѓубрето у кола? Ајде, не е ѓубре, туку селектиран отпад. А сакаш да ја да те селектирам низ врата? Ајде бе, не се плаши, има стакло, хартија и пластика, и плюс немам такви контејнери кај мене у маало да ги фрлам. Ме зезаш, ти фаќаш такси за да фрлиш ѓубре. Е, добро да успат ми е. Ама ти реков, иди реагирај у општина, 100 пати сум ти кажала. Во Виена нема потреба за такви работи, си има у општина вработени и си мислат за тоа. Виена. А кај нас знаеш што се селектира? Што? Кое кафе кај да се пие. Да, бе, зборуваш нонсенс. Ма каков нонсенс, бе, Штраус? Значи, кажи ми кај селективно да те фрлам и ќе си идеш у општина, ќе си побараш контејнери, затоа што ја немам намера тебе комуналец да те изигравам. Јасно? Јасно. Дежурна, го нема патников. А, еве го. Ај, здраво. О, пак ти, а? И пак ми шверцаш ѓубре у такси. Не, бе, идем у парк. Мислиш градски паркинг? Па да можат у езерцата внатре ќе се паркираат. Кај буцо нилскиот коњ у езерце да влезат со се колите. Па што да правиме, бе? Еден парк си имаме и таму идеме. Еден парк си имаме и таму си идеме. Та како бе на никого не му текна? Наместо згради, паркинзи, да каже еден огромен парк да направиме. Е. А? И тоа и не ти е лоша идеја. Еј, прифати идеја. Штраус! Ау, ау, сега ќе те носам на едно место. Кај ќе ме носиш? Ќе видиш. Не сум у парк. И сега видиш. Држи ова. Бе, ти стварно испадна као Де Ниро у филмот Taxi Driver. Го чистиш ѓубрето. Тоа е затоа што реагирам, не игнорирам. Разбираш? Реагирај! Не игнорирај! Реагирај!